Метео, Метео, Велес, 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 Велес. Метео, Метео, Велес, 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 Велес. 7 октомври 2018 година. До сите оние кои што ја следат временската прогноза на Метео Велес и до сите оние кои што се заинтересирани какво ќе биде времето во текот на денешниот ден и наредните денови во Македонија и нешто околу Велес и пошироко, се очекува извесна промена на временската состојба, попрецизно и подетално ќе ни каже дежурниот синоптичар од Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија, Душанка Танушевска. Душанка, добар ден. Добар ден. Накратко, дали сте во можност да ни кажете како ќе биде временската состојба во Македонија, ако ги гледаме овие сателитски снимки, веќе се наближува некоја извесна дестабилизација на временската состојба, попрецизно? Така, благодарам. Значи, до крајот на денов, односно во наредните сати, во западните делови на земјава ќе има извесно зголемување на облачноста, а кон крајот на денот можни се и локални врнежи од дожд, проследени со грмежи, додека пак во другите делови од земјава ќе продолжи сончево со мала до умерена облачност, а на места ќе има и зголемување на облачноста, ќе дува слаб до умерен ветер, претежно од североисточен правец. Температурата на воздухот денеска во Македонија ќе достигне некаде од 22 до 27 степени, а во Велешкото подрачје ќе има извесно зголемување на облачноста, температурата ќе достигне до околу 25 Целзиусов степен. Времето и утре во попладневните часови ќе има, значи, зголемување на облачноста и услови за краткотраен локален дожд, особено повеќе во западните делови на земјава, а во останатите подрачја од Македонија ќе биде сончево со мала до умерена облачност. Утринската температура утре изутрина во Македонија ќе се спушти во интервалот од 5 до 13, а преку денот највисоката дневна температура ќе достигне од 23 до 28 степени. Во Велешкото подрачје во попладневните часови ќе има извесно зголемување на облачноста, меѓутоа температурата се очекува утринска да се спушти до околу 7, а дневната да достигне до 25 степени. Значи, сума сумарум, Душанка, значи, нема да има кој знае колкава промена на дневните температури и не се очекува дестабилизација низ целата територија на Македонија. Не, не, само во крајните западни делови на земјава, во Велешкото подрачје, ете и во Скопското ќе има извесно зголемување на облачноста, во Скопје повеќе услови има за краткотраен дожд, а во другите места, значи, претежно стабилно и суво. И се надеваме дека веќе од вторник би требало да има стабилизирање на времето и Да, така, во наредните денови, значи, потоа следува период на стабилно и суво време, па и релативно топло. Душанка, јас ти благодарам што одвоивте време за сите оние кои што ја следат прогнозата на Метео Велес. Имаме соработка со Управата за хидрометеоролошки работи и повторно, доколку има некоја поголема промена на временската состојба, повторно ќе се слушнеме со било кој од дежурните синоптичари метеоролози во Управата за хидрометеоролошки работи. Благодарам, Танушевска. Благодарам. Пријатно. Пријатно, пријатно. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.